Во рамки на овој патрон празник се организираат повеќе активности, од кои денешната свечена академија, на која ќе доделиме награди за најдобро дипломираните студенти во текот на 2022 година од сите факултети, како и символични благодарници за соработка со вкупно 16 институции, што на некој начин го одбележале или помогнале во работењето на универзитетот. Покрај институциите и едно лице е вклучено, тоа е Влатко Стефановски, која донираше неговата дискографска библиотека на Музичката академија. Најголем дел болниците со кои што имавме многу интензивна и многу, да кажам, отворена соработка, посебно во периодот на ковид кризата, кога излегоа во пресрет и овозможија сите наши студенти, без оглед на сите состојби, да ја реализираат во целост потребната настава.